Нивна голема желба е да настапат пред нашинците во Австралија. Станува збор за Билјана и Борис Димови, кои што изразуваат задоволство, како и желба за скоро време да настапат во оваа далечна земја. Ајде, свирачи, силно свирете, сите со нас заиграјте, свадба се прави македонска, песна се пее свадбарска. Ајде, свирачи, силно свирете, сите со нас заиграјте, свадба се прави македонска, песна се пее свадбарска. Борис Димов во неодамнешното интервју истакна дека нивна голема желба е да настапат пред нашите Македонци во далечната Австралија. Тој вели дека тамошните Македонци повеќе ја чувствуваат македонската песна. Ние да одиме, на пример, и во Австралија, ама мислам дека ќе биде и тоа. И таму луѓето ја сакат македонската музика, бидејќи тие повеќе ја чувствуваат таму, бидејќи се многу далеку. На пример, ние ќе речеме дека, ајде, еве, една Германија, Швајцарија, Италија, Словенија, Австрија, тоа е пак блиску, значи може да се дојде кога сака. Али Австралија е малку подалеку, или Америка, да кажеме. Така да, мислам дека тие повеќе слушаат македонска музика. Тој се надева дека нивната желба ќе се исполни за скоро време. Инаку Билјана и Борис Димови заедно со група Астрион имаат голем број свирки низ рестораните, а нивната агенда е веќе полна со свадби и семејни прослави. Во овој период сега настапуваме во хотелот Вила Парк Струмица. И така почесто, иначе повеќе објекти така посетуваме. Претежно свиреме свадби, крштевки, ама претежно свадби, Струмица, тоа. Секој ден, скоро. Да. Преполно е, преполно. Сега, за сега сме задоволни. Дури можам да се пофалам дека веќе и за 2019 се резервирани неколку дати, да. Билјана и Борис, заедно со Астрион, неодамна снимија видеопроект со македонски хитови, но и малку подзаборавени народни песни. Ајде, свирачи, силно свирете, сите со нас.